Пакети со намирници потребни за Бадниковата вечер добија над 100 семејства од социјален ризик во општина Штип. Градоначалникот Иван Јорданов ги подели пакетите на претставници од месните заедници, кои понатаму ќе ги достават истите до семејствата на кои им е најпотребно. Акцијата под мотото „Сите заедно за среќни божикни празници“ се реализира трета година по ред во соработка со општествено одговорни компании во Штип. Трета година по ред, Општина Штип заедно со општествено одговорни компании ја спроведува оваа акција за делење на пакети за божикната вечер со основни продукти на социјално ранливи наши семејства преку урбаните заедници, со слоган и порака „Сите заедно за безгрижни божикни празници“, затоа што, еве, празниците се причина за да не спојат сите нас за порака за мир, за љубов, за соживот, преку општествено одговорни компании и заедно со Општина Штип, трета година по ред, како што напоменав, се трудиме да преку вакви символични примери допреме до секое едно семејство на кое што му е потребно грижа. Во оваа прилика Јорданов истакна дека ваквата пракса треба да се негува и во иднина и поголем број на граѓани и општествено одговорни компании да се вклучаат во хуманата акција. Пакетите за Бадниковата вечер на семејствата ќе им бидат доделени, а во нив има основни прехрамбени производи за трапезата за Бадник.